Скоро е невозможно формирање влада на старите коалиционери ВМРО-ДПМН и ДУИ. Едногласни се во проценките дел од аналитичката јавност. Дури во случај да добие понуда од Никола Груевски, Али Ахмети поради неколку причини ќе мора да одбие. Целата антиалбанска кампања во која ги билдаше своите избори партијата ВМРО-ДПМН, што не и дава на ДУИ никаков простор да може да направи коалиција со ВМРО-ДПМН. Мислам дека мора да одбие заради тоа што прво сега Ахмети со вчерашните резултати веќе не ги представува албанците. Не затоа што не само ДУИ, туку и ВМРО-ДПМН сега има сериозни проблеми за формирање на влада. Влегувањето на Ахмети во влада повторно со Груевски ќе значи дека сега може да имаат влада и да го одолговлечат овој процес за неколку месеци или може би за неколку години. Но потоа ДУИ ќе се соочи со уште еден ваков или сличен пораз на во албанскиот електорат и намалување на бројот на нивни пратеници. Ценам дека таму има доста луѓе кои што долго време се занимаваат со политика и кои нема да си дозволат луксус само да бидат бројка во нечи кабинет. И Ѓулистана Марковска по вчерашното обраќање на Груевски оцени дека лидерот на ВМРО-ДПМН е свесен дека не може да формира влада. Како идниот премиер, па макар тоа бил и господинот Груевски, ќе им објасни на останатите и во неговото јато, меѓутоа посебно на оние со кои што ќе коалицира во случајот ДУИ и на неговите подржувачи, како се тоа добрите албанци во ДУИ, а останатите кои што се немерливи и кои гласале можеби и за другите партии, се граѓани кои што не заслужуваат почит во оваа Република Македонија. Но доколку ВМРО-ДПМН не успеа да формира влада и го врати мандатот, ниту СДСМ има можност да состави нов владин кабинет, вели професор Дујовски. Во тој случај, оценува тој, најверојатна опција е влада на широка коалиција, која ќе ги подготви следните избори, што треба се случат многу скоро. Најверојатно тоа што ќе се случува во наредниот период е некој преоден период во некоја поразлична влада од политичка влада. Може би широка коалиција, може би некоја техничка влада која што ќе подготвува нови избори. Нити на СДСМ нема да му биде од корист договарањето со ДУИ и уште помалку веројатно со двете други политички партии на албанци. Тоа би било нестабилна влада. Ова е многу тежок период за ДУИ, која доколку не ја свати пораката од својот електорат, можно е да ја загуби целосно довербата од нив, вели Рамадани. Тој процес е веќе почнат. Сите ограници во ДУИ се тотално незадоволни и од порано, но сега овој процес после ваков резултат преполовен, да не заборавиме никогаш, веќе иде со поголема брзина. Вчера Ахмети во обраќањето рече дека иако ДУИ ги добила изборите, тој е многу гневен затоа што албанците изгубија мандати во парламентот.